Протоколот за четворица гости на една маса во кафуле предизвика незадоволство и кај гостителите, бидејќи тие на терен не можат да го контролираат тоа. Некои од нив зад камерата на ТВ-21 велат дека не можат да им бараат лични карти на гостите за да ги легитимираат, бидејќи тоа е работа само на полицијата. Десетици угостители од Кичево испратиле барање за измена на протоколот до Државен пазарен инспекторат. Според последните одлуки на владата за почеток на работа на гостителските објекти, кафеаните во Кичево ги отворија нивните објекти, почитувајќи ги законите и препораките. Меѓутоа, некои од нив е невозможно да се реализираат. На една маса со 4 столици може да се служат 4 лица ако се од едно семејство. Со оваа точка ние не сме задолжени да им бараме легитимација на лицата кои седат на маса, бидејќи на тој начин им го кршиме правото на приватност кое е гарантирано со закон. Прашавме во пазарен инспекторат дали досега угостители официјално се пожалиле за ова. Оттаму велат дека тие не добиле никакво барање. Во случај на вакво нешто, но и доколку се зголемат жалбите од страна на угостителите, тие велат дека ќе бараат од Комисијата за заразни болести да се смени оваа точка. Ние ќе поднесеме предлог до Комисијата од тешкотиите што ги наоѓаме на терен, но сепак последниот збор го има комисијата и владата. Не носиме ние, ние само спроведуваме, вршиме надзор. Ние не вршиме промена на ниједни правила. Ако таков документ стигне до кај нас, ние ќе го проследиме до комисијата за заразни болести. За овие тешкоти е известен и техничкиот премиер Оливер Спасовски. Тој дури рече дека од моментот кога беше донесена одлуката за отворење на кафулињата, знаел дека протоколот на терен нема да се почитува ниту од угостителите, ниту од граѓаните. Меѓутоа, додаде дека доколку и понатаму не функционира протоколот на терен, истиот ќе биде сменет. Ако имаме нефункционалност во одреден сегмент на тој протокол за спроведување и така натаму, треба да се измени. Меѓутоа, најголемиот дел од угостителските објекти не ги почитуваат воопшто протоколите. И тоа не го прават ниту граѓаните. Значи, таа слика која што се гледа низ угостителските објекти, уште на првиот ден на вчерашниот, многу угостителски објекти продолжуваат со работа и после 22 часот. Угостителите се жалат за тоа дека со работа можат да почнат само објектите кои имаат летни тераси, но за тоа дека на една маса можат да седат само двајца гости.